Добро вечер, јас сум Васко Евтов, ми сета во центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути. И вие, и јас имаме право да знаеме вистината. Умро е друг Тито. Вака беше далечна 1980 година и сите жители на поранешна САФР Југославија, вклучително и гледачите на оваа наша емисија, се сведоци низ какви промени, премежа и тектонски поместувања поминавме изминатите 20 или 30 години тука на Балканскиот простор или на просторот на поранешна САФР Југославија. Дали денес или после овие избори последни во Соединетите Американски држави и самата Америка, а бидејќи стана збор за најголемата глобална сила во светот и самиот светски поредок на кој бевме сведоци до пред 5 или пред 6 дена, ќе претрпи такви тектонски поместувања, ние веќе разговараме со Мирка Валиновска. Каде оди светот? Сакаш пристрен, не пристрен одговор. Па некаде оди, некаде оди. Беше кинисан по пат без од кој нема враќање, ама, ето, така сакаше да се случи. Од средата наутро, светот, барем за чекор, одстапи од безната, од работна безната, на која беше застанат со администрацијата на Барак Обама. Добро, што се случи? Козметика или сериозно, сериозно тектонско поместување во американската политика и вкупно во политиката во светот? Козметика би било, ако поверуваме да речеме дека појавата на Доналд Трамп е наместена. Дека е избрана кукла која треба да фингира контракандидат за да ја зацементира позицијата на кланот на Клинтонови, односно на така наречено лоби на казино капитализмот, кој имаше намера глобализацијата да ја претвори во приватизација на планетата по македонски рецепт, ако можам така да речам, транзиционен. Значи, да стане планетата приватна собственост на 100 корпорации и нивните вазали. Тогаш би било таков план. Меѓутоа, по се изгледа, се случи она што се вика грешка. Ама космичка грешка или испланирана диалектички грешка. Се појави самопраиска појава на само создаден капиталист кој е надвор од системот, од естаблишментот. И го прави системот нервозен. Го направи, не е он сам по себе. Да не биде функционален, да може да се одбрани. Гледате која паника сега се има направено. Се има направено затоа што воопшто не очекува. Системот на командување е веќе крахиран. Значи, овие луѓе, овие системи што се направени, функционираат на командување. Да. Добиваат наредба и ја реализираат и извршуваат. Гледате, 4-5 дена тие луѓе се во бестежински, овде и во светот, се во бестежински простор. Знаете зашто? Ја нема вертикалата. Затоа што, вака, градена е со децении мрежа, значи умрежена е државата, сите институции, таа пајакова мрежа, што има цел? Секој што ќе се фати унутра, у мрежата што ќе упадне, станува плен. Да биде задушен. Плен ќе го изеде пајакот што ја сплел мрежата. Е сега ти, кога таа мрежа непланирано поединец ја кине, почува да ја кине, затоа што е неучипен, не е вмрежен, нема никој контрола над него. А тоа што го говори и го прави, почнува да станува прифатливо, прво на мал узорак, на изолирани групи луѓе, обштествено маргинализирани,
и почнува се повеќе да расте. Во одреден момент станува опасност реална, ама лесно решлива, така мисли арогантниот пајак што сплел мрежа и која функционира не само во Америка, него на планетарно ниво. И тоа не сега, 100 години наназад. Да. Од кога почнуваат империјалните амбиции на Америка? И добро, што во основа се што случува? Се случува? Се случува она што го има напишано Карл Маркс пред 240 и колку години. Затоа го препрочитуваат сега. Па, и го прогласија лани именно, човек на милениумот. Она што е абсурдно или за нас изненадувачки, го читаат токму оние кои има уплав од Карл Маркс и го, го нарекува како сам дјавол. И го забранува по школи. Значи, човекот го кажа она што денеска се случува со Америка. А тоа е дека капитализмот е рожба на човекот, а човекот е соткаен од, како се вика, од добри племенити чувства, но и од несовладливи и лоши нагони. Како чедо на човекот, капитализмот е предатор. Нема алчене и не знае за крај. Кога ќе завладее со човекот, како вирус некој, он станува, ги губи човечките одлики. Солидарноста и, и сочувството. Социјалната компонента. Тоа се вика совеста. Ја губи совеста, супер егото. Станува алчен за профит. Крволочен. И Карл Маркс вика, почетокот на секоја успешна револуција кон утопијата комунизам ќе се деси во онаа земја со најнапреден предаторски капитализам. Најразвиена, најбогата, најмоќна. Сам ќе се изеде од внатре, ќе почне да гние. Тоа е како што е во секој човек вградена келија на канцер кај нас, деструктивно. Тоа се случува во Америка? Тоа се случи. Тука некаде правиме прва пауза за реклами, погледнете ги рекламите и подоцна се враќаме со вториот дел на интервјуто со госпоѓата Мирка Велиновска. Колку е потребно за среќа? Колку треба за да ти игра срцето? И очите со смеа да ти се наполнат? Колку треба за среќа и мудрост за од малку многу да сториш? Еве ме. Уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравјето е среќа. И среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравјето пред се. Врвот на светската медицина и во Македонија. Патентиран во САД. Студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард. Произведен во Германија. ЦХ. Од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и цеха. Барајте го оригиналот цеха. Барајте стриктно од Гелита. Не секој алфа е и цеха. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната цеха. Дали во Соединетите Американски држави ќе биде формирано специјално јавно обвинителство? Односно тоа што тие го правеа широм светот, дали ќе се случи на нивна територија? Дали мечката конечно ќе заигра на американска територија? Американското општество има поминато низ многу конфликтни ситуации некаде пред 1,5 век или 2 века имаше граѓанска војна на територијата на Соединетите Американски држави. Американците долго време, па безмалку дури до денешен ден се немато оправено од таа граѓанска војна. Сите сме сведоци на тоа што се случуваше некаде пред 40 или 50 години во периодот пред и после Кенеди. Сега Америка влага во една длабока и
преко најдлабока криза во својата понова историја, се најавува едно специјално јавно обвинителство кое би ги испитало сите далавери, сите конфликтни ситуации и сите криминални активности кои се правени во мандатите на изминатите председатели, вклучително и владењето на фамилијата на Клинтон. Новиот американски председател, господин Доналд Трамп, се закани, најави и вети дека ќе бидат испитани сите тие криминални активности. Во основата на американското осточување се конфликтите помеѓу тајните служби. Досега, газдите на тие тајни служби ги користат тие свои тајни служби во функција на своите картели. Меѓутоа, од вторникот наваму, тоа е ставено ад акта. Дали Америка ќе има сили да влезе во еден нов временски период, кога тие работи ќе бидат испратени во историјата? Ете, американците во три наврати покажуваат, значи праќаат сигнали дека бараат промени. Значи, точно, бираат црнец председател, до пред 40 години ги убиваа или ги сегрегира и така натаму и така натаму. Држави имаше во Америка кај што не може. Цела планета го слабеше доаѓањето на Барак Обама. Тоа беше најголемата измама. Па втор мандат на Барак Обама. На тој начин американците праќаат порака дека не сакаат само обично варосување на својата држава и на својата куќа, туку сакаат темелни реформи. Они после Ирак и пат одат нели со човек кој е надвор од елитите, надвор од номенклатурата. Тоа значи е крик еден кој кај нив се јавува. Значи, Трамп тргнува не од нула, Трамп тргнува од подрумот. Ама не го избра значи, народот. Ги победува и елитите кај себе, и елитите кај противниците. Меѓутоа, и ако тргнеме настрана на народот, нели, овде кај Трамп има едно драматично расслојување на тајните безбедносните структури во Соединетите Американски држави. И тоа е она што веројатно ги загрижува номенклатурата. Е, сега, овде кај си мислам поише на прав тракт. Народот немаше појма дека Трамп ќе се кандидира, нити па таму се кандидира так, на таков начин за они да знаат. Кој е тоа драматично? Они не го препознава, тоа, но ова е драматично тоа што го велиш. Пази, толку се насобрало ѓубре и гној. Гангренозно. Гангренозно. Да станало веќе невозможно да се работи на традиционален начин. Да. Службите кои уствари највалканите работи ги работат. Секаде по светот. Секаде. Тие се нај... Сега дојде во Америка да ги прават. Тоа се посебни луѓе. И ти едино што ги држи над површината, над контейнерот, да не станат и самите ѓубре, е да бидат исправни, законски, да има чувство дека се корисни, значи пак ќе збориме, да не ги изгубат човечките својства. Кога тие гледаат кој е кандидат од другата страна, Хилари Клинтон, и што ќе им донесе не само на остатокот на човештвото на планетата, туку на Америка. Туку нив. Гледаш, забрзано идеме у правец на војна, атомска, светска, каква сакаш. Да, сите денес зборат, трета светска. Значи травма. Сајбер војна. Значи травма. И овај... Депопулација на планетава планираат. Што прават службите? Се само спасуваат? Да. Службите решаваат, тргаат во преврат. Да земат судбината во своја рација. Ние остатокот од светот не знаевме дека 9-10 месеци војна имало на тајните служби во Америка. Во Америка со политичкиот естаблишмент. Преврат и контрапреврат пред наши очи се дешавал, а Викиликс беше алатката. Каналот, прозорот. Они го искористија. Значи тоа Едвард Сноуден не избегал за джабе. Туку избегал да има каде да пласти. Избегал зашто е дел од овие... Превратниците во наводници. Да. Само меѓу првите, па и жив уште за среќа е, Джулијан Асанж исто така. Ние се играчи кои знаеле. Лете, Велимиска, ние значи имаме две супер сили, кои во различни временски периоди, меѓутоа во некој рок од 20 на години, поминуват ни с такви болни процеси. Во Русија беше многу порустикален, да речеме, кај што луѓето од КГБ остана на улица,
станаа жртва, не знаа што да прават, се организира и ја направи руската мафија. Кој стана помокна во еден период од руската држава. И тоа траеше се до моментот дека човек од службите не дојде на чело на Русија, тоа е Владимир Путин. Во Америка, бидејќи е поголема држава, бидејќи е држава со многу подолга традиција и така натаму, тоа се водело во коридорите, во институциите, во наводници на самите служби. И сега експлодира. Во позади победата на Трамп стои битка на службите. Била Америка. Затоа била и потешка битката. Вмрежена во секоја институција во Америка. Пробали Хилари Клинтон со Обама да ги решат тие конфликти или превратници? Веројатно, ние уште не знаеме. Ние, ова сега ни е најново, значи на два дена пред изборите се јавија тие да кажат дека ние учествуваме, ние ги дадовме документите, ние ќе очистиме Америка од... 12 генерали, од прилика. Мене ме изненади фактот дека во ова учествуваат и военото разузнавање на Пентагон, што уопште не е мала работа. Затоа се жалеа таму избеснати беа генералите, еве началникот на генералштабот, што се закануваше дека ќе војува со Русија, со они фактички се плашеле, значи разумниот дел од, значи, од Пентагон се плашеле дека ќе ги доведат до ивица на атомска војна. Ние имавме некои сигнали на Обама или на претставот во заминување, кои не можевме да ги дешифрираме. На пример, излезе рече, аз нема да го напуштам овалниот кабинет ако победи Трамп. Нели тоа беше прво? Тоа се све лудачки изјави. Патерираше после, да дам многу помека изјава. Па дури после нели имаше дека станува збор за пуч кој русите всушност стоат позади тој пуч, дека тоа гледаше ти на значи таму се настапка, значи, и шум се дереше на луѓето, на публиката, човек. Тоа значи дека таму се случувало драматично нешто што ние не сме го гледале. Не знае. Ама сега ќе го дознаеме. Сега веќе се гледа. Ништо, уште знаеме само тоа само е потврдува тезата дека не е козметика, туку едно драматично менување на конјуктурата. Тој што е портпаролот на еве превратниците рече: "Ние ја изведуваме втората американска револуција и ќе правиме втора американска република." Значи, од корен... После два и пол, колку, три века. И тоа човек солиден, сериозен, во 4 или 5 администрации работел како стручњак за психолошки војни. Ке му дадат ли на Трамп да влезе у Белата куќа? Вака, значи, после ова првово, каде што му е призната победата, имаше еден симптоматичен дел од вчерашниот настап на Хилари Клинтон, во кој рече дека ништо не е изгубено. Емисијата ја снимаме четврток, да знаат гледачите, емитуваме во недела. Добро. Така да го кажете вчерашно, значи дека во средата. Во средата, да. Вај... ги охрабри своите дека ништо не е загубено, уште има време за битка. Што ќе направат до 20 јануари, никој не знае. Сигурно во очај ќе се најде и некој да го реши Трамп. Имало како искуства. Кенеди, Боби Кенеди. Како Кенеди, затоа видиш, од денеска е воведена нелетачка зона над кулата Трамп во Њујорк. За да не му истурат некое бомбиче на човекот одгоре. Има ли можности Америка да се соочи со граѓанска војна? Бидејќи да, сега ова, е веќе реално. Ова веќе покаже дека Америка е поделена. Поделена така, со службите. Да. Значи се демонтира еден систем. Поделена секое поделена. Демонтирање оди драматично болно, со драматични тектонски, гледате, во Италија на пример, еве, ко парадигма да земам малце ко метафора. Еден земјотрес, едно тектонско поместување, па не може да се смири Италија со месеци. Види, Америка има во историјата своја кратка една граѓанска војна. Последиците од таа граѓанска војна уште не се залечени, ја затоа се уплав имам од граѓански војни. Нека тоа никогаш не завршува. Крвта на крв се лепи, на следи. Па правеа граѓански војни секаде по светот. Они правеа, ама на крај мечката, на крај мечката дојде, може таму да иде. Што е божјата правда?
ке ти чукне тебе. Све што си правил сега, гледаш како боли така, у Америка. Така, немој да помислиш, може ке ти се случи. Па од вчера, нели, еве, се труда да почна шарена револуција во Америка. Во сите поголеми градови, активистите на Сорос, пошто и таму има Соросова мрежа, ги ставаат на, у погон да викаат, да палат знамења, буквално да превртуваат возила, да предизвикуваат инциденти. Ако не влезе, пошто прашањето беше што ќе се случи, ако не влезе, ако не влезе Трамп, ако не му дадат, ако го ликвидираат, не знам што може да направат, тогаш другиот дел од Америка ќе се крене. Или другото крило од граѓанската војна ќе се крене, а таму оружје колку да ми сакаш. Значи таму се усвари има шарена револуција на една страна и друга, и гдом на втора страна. Веројатно, ама нивниот гдом не е како нашиот. Средната линија од 17 или колку ги има агенции сериозни кои учествува во палење на светот, во уништување на држави, во шпионирање, во задача на американската политика. Луѓе кои се истернирани ко Рамбо, па, на преживување, на делување, на правење револуција. Е, замисли ги овие, ако тргнат во Америка едни на други, и такви, има и од другата страна и овие. Значи ова може да биде драматично. Драматично. Ама што мене искрено вака да кажам, уопште не ме боли. Како што ние сме за нив длабока периферија, они се за мене ефтен далеко. Која ќе си вадат очи они таму, ја диаспора нема да примам нивна. Нема да бегаат кај нас. Таму ќе си вадат очи. Повеќе од 10, повеќе од 20 години, Джордж Сорос во христијанскиот свет и Фатула Гюлен во муслиманскиот свет беа машина која праве конфликти, формираа мрежи, кои стоја или беа предвесници на сите тие процеси на граѓански непослушност, на граѓански немери, па дури граѓански војни, кои се случуваа на територијата на Балканскиот полуостров, арапската пролет во муслиманскиот свет, тоа што се случуваше во Турција оваа и минатата година, тоа што се случуваше во Украина. Луѓе и луѓе, генерации и генерации беа уништени од мрежите кои Фатула Гюлен и Джордж Сорос ги има инсталирано широм светот. После пресателските избори во вторникот спрема средата и победата на Доналд Трамп, токму Сорос и Фатула Гюлен ќе бидат први жртви на неговото владење. И добро, како ќе оди демонтирањето на системот? Бидејќи ние имаме еден систем кој е вмрежен во сите институции, кој има прв, втор, трет ешалон, значи се има хиерархија. Збориш кај нас? Не, зборам прво тама, па после зборам и за кај нас. Бидејќи прво мора да се случи тамо, па подоцна да дојди. Ние сме периферијата, да. Ние тие концентричните како кругови. Како ќе оди прво тамо, па за да видиме надоле? Така, прво, значи, шокот од промените уште трае. Тоа се тие десене. Па, гледаш дека имаш смрзнати фаци, времето стои, не знаат, збунети се, сите контрактори, марионети, корисни идиоти, ширум планетата, особено у Европа, на американска мрежа, така злосторничка мрежа против човештвото, се стаписани. Наеднаш немаат газда, нема кој да им даде директива, не, а тоа значи немаат, како се вика, гайдлайн, водечка линија што треба да ја следат. И тие сега се у стоп кадар. Што прават? Телефони барат од Трамп? Не знаат што да барат. И Трамп не може да им помогне ништо. Гледате, ке нас... Зошто уште не е активен председател. Нас почна веќе да кажува дека не биле во вторникот према средата, ако се следе резултатите на американски избори. А добро, тоа така иде. Прво, нели? Живи мајка, не сум од тука. Да, веќе се дистанцират. Ние не сме... Па, еве, делото... Шо е тоа? Кој го прашува Бранко Геровски, што не бил на прослава? Како вика, јас те бев од дома следев? Не, бев на работа да информирам. Значи, он седел дежурал, а не бил. Кого го занима кај си бил, бе? Значи, имаш потреба да кажеш, ја не сум овој па шолдер ту шолдер со нас. Се дистанцира. Сега ќе почне преоблакање на мајици. До вчера у плава, сега у црвена. Значи, па ќе вика, као Јолевски, едниот син мој гласал на две купчиња. Да, едниот за Хилар, едниот за Хилар. А другиот за друга. Тоа се
Као укладилници, нели? Ваденки. Играше на Реал Мадрид малце, малце на Барселона. На ситни души со слабо бабуле и сега сакаат пат да се учипат да преживеат. Сега сакаат да кажете дека текстилната индустрија у Кина ќе процвета бидејќи ќе мора да штампа црвени мајци, бидејќи овие си имале плави мајци облечени. Значи, да не е страшно, би било смешно, ама стварно. Ама, Велиновска, па ние поминавме дес много и кризи, кои они не ги правеа. Па сега можеме да си дозволиме, нели, малци саркастични да бидеме. Васко, уреду е ситењето, ама ти знаеш ли што ке ни се случеше на сите? Значи, распад на Југославија. Па и Лириди, патентат еден, патентат друг. Па Граѓанска војна 2001 година. Еме, сакаш ли да ти кажам? Па име, па презиме. Ако победеше Хилари Клинтон, ние овека, ние 2 милиона, веќе ќе бевме активирани по планот на Обама за втора линија на огнена линија и ќе изгоревме цел Балкан. А ние први. Има два играчи. Сега воздух можеме да земеме прво овие до јануари, да ги истераме нашите избори и вака или онака, со жив Трамп или негов заменик, или што ќе смислат као решение, ќе има, нека си имаат ако сакаат и граѓански војни, што сакат нека си прават, што си дробале ќе си сркаат, планетата да куртули. Значи, Велиновска, они си има два играчи. Дел, тоа го пишувате во вашите колубни, меѓуто дели сме го разговарани. Значи, има два играчи. Едниот кој е за, во наводници, христијанскиот свет, тоа е Сорос, и вториот кој е за муслиманскиот свет, да, тоа е Фатулах Јулиан. Гулан. Кој треба да направат паралелни системи е... и кои треба да бидат секогаш во кондиција да ги дестабилизират дали муслиманските држави, да, или да, да ги дестабилизират, да, тоа е христијански. Им треба контрола на масите. Значи, нели сме го зборале тоа. Джабе ти е секоја политика завојувачка и бомби да истуриш и све, ако после тоа нема кој да гази по земјата. Контрола мора да има, иначе таа парцела да ја гледаш само од небо, ништо не значи. Значи, нас историјата ни кажува, имаше војна у Хрватска, се остану Хрватска, имаше војна у Босна, се остану Босна. Значи, балкански конфликт предизвикува само македонското прашање и Македонија. Она значи, е тригерот. Тригерот. Инаку, значи, Македонија, за да ги увлече и Бугарија, значи, и Грција, и Албанија, и Србија, значи, и да се шири нагоре. Нагоре. Значи, Македонија е едната линија, втората е Турција. Да. Значи, имаме Сорос, кој треба да го дестабилизира Балканот, така, и имаме Фатулла Гюлен, кој треба тоа да го направи во Турција. Не само во Турција. И таа целиот човек. Така е. Точка. И таа действува и во на Пацификот, во Индонезија, во еве Филипини, за тоа се наљути председателов. Никој не знае. Почнале да го рчкаат малото по број филипинско муслиманско население, за да, и тоа таму каде што има американска база воена, за да го прошират конфликтот и да почнат да го работат. Малезија ја падна атака. Они сегде, сегде, Кина треба да ја нападјаат преку муслиманските рабни подрачје, нали, кај Хималаите, кај Русија позадински да ги нападја. Русија има огромни површини со муслиманска. Како ќе излези светот од овој крш што го остава Обама или таа една екипа? Много лесно. Ако централната мрежа, таму кај што е плетилницата, се скрши, се развали, сега ќе видиш како као пајажини ќе ги чистат. Ветар ќе ги дува. Локалните населенија и локалните администрации слободно, без надгледување од американски... Све ке се исчисти. Излага амбасадорот Могмири, тој беше во Хрватска, да, после беше у Србија. Србија. Значи, еден од клучните играчи, мислам дека после Кристофер Хил, од највисок формат играч, да, кој беше пратен тука, и да во изјава, мислам дека пред 4 дена за Тањук. И он има драматични, завели, не знам што ќе се случува и како ќе биде драматично смената политиката на Балканот. Значи, бареме искрен, не знаеме. Не, уште по, ја добив уште по јасна информација. Сега уопште не интересира Македонија, правите што ќе правите. Ама не е Бејли. Од тие регионалните центри. Више не интересира, оставени сте сами на себе. Затоа што прво сега Стејт департментот е обезвластен. Вите, најлошо беше на под обвинение на
многу сериозни обвиненија за корупција, за злоупотреба на положби, за све. И кој се ја ти има? Знаете, што најлошо може да се случи, например, да дојде одредено без властие тамо во Америка, например, нешто на Трамп да му се случи, да не влезе у Бела куќа, некои здравствени проблеми, гледате, и те, шо, они се истренирани, толку луѓе од канцер. Одма ќе става. Ако се случи такво безвластие, овие локални играчи ќе биде како во период кога се распаѓа Римска империја, во период Турска империја, тие на три месеци ќе доаѓа нов император. Не, Америка нема. А овие локални играчи ќе се дозволат таква сила да може да владат и да командот и да прават што сакат. Или оние служби таму што се решиле да влезат во ваков проект. Немој да мислиш дека секој нашиве овие на Верушевски со тој потенцијал и капацитет. Тоа се луѓе истренирани, школувани, доктори на науки, овој портпаролот, колку... Вие зборите за... За Америка зборам дека такво нешто нема. За заробен мозок, за заробен ум. И дека тоа е всушност една од болките на современото човештво, да имате интелигенција, но да е заробена, канализирана, да размислувате така како што ќе ви рече дека треба да размислувате. Како е возможно во Америка да се дојде во ситуација жена која не може да ја држи под контрола својата приватна комуникација, да го има црвеното копче во своја рака? Значи, не е прашањето дали една будалетинка во наводници... Како мислиш? Па Хилари Клинтон. Не, тоа е од ароганција. Па во раците на таа жена, убедена дека и FBI, и NSA, и овие сите работат за неја, што се умрежени, нема што она да се пази. Кому да одговара, дали имала паралелни сервери. Она е газдарицата, она ги поставува, гледаш на позиции, директор на FBI е нејзин службеник бивши. Сите се од нези на кои на излезени од Бил Клинтон. Тоа се картели појаки него. Па картели појаки од овие на Мексико. На Јужна Америка што се картели. Не гледаш дека имале картел, шиткале кокаин, перале пари кокаински човече. А имале адвокатски фирми. За нив работеле адвокати кои после станале обвинители, што ја знам, суди и врховни. Страшно нешто. Тоа е све умрежување. Во основа на целата политичка криза која доведе до избор на Доналд Трамп на челната функција во Соединетите Американски држави се конфликти во самите тајни служби, посебно во службата НСА и во војното разузнавање. 12 генерали или високи функционери во тие тајни служби се заканија дека ќе направат пуч или ќе излезат на улица ако победи Хилари Клинтон. Тие застана на страната на Доналд Трамп. Тоа што се случуваше изминатите 3 или 4 години со Асанж и со Сноуден, всушност покажуваше дека нешто ферментира во рамки на американските тајни служби. На крајот конфликтот во тие тајни служби е испрати Хилари Клинтон во историјата, а на власт го донесе Доналд Трамп. Не случајно во минатата емисија почитувани гледачи, ние го отворихме прашањето на така наречениот црн интернет. Тоа е интернетот преку кој функционираат сите овие свиркачи кои ги пласираат информациите преку Сноуден или преку Джулијан Асанж во светската јавност. Сега со право се постава прашањето дали Сноуден и Джулијан Асанж ќе бидат помилувани од Доналд Трамп, бидејќи де факто тие се предвесниците или како се вели оние славечиња кои први запеа и го најавија крајот и крахот на сегашната американска политика. И те кој шок се излагат луѓе, велат како ни се случи ова да промашат агенции, телевизија, откази се делат по телевизија на сите што ја промашија стратегија. Како ни се случува Брекзит, како ни се случува... Че пази, они се шокирани веќе... А затоа што се арогантни. Не знам колку пати го слушнав овие денови изразот. Немаат контакт со реалноста. Тоа е отуѓена елита. Ние, ја можам, ја и ти да си збориме за Америка. Кај нас е истото. На 2 милиони имаме ли ние една групација која е тотално отуѓена од реалниот живот? И е изненадена од сите анкети. И стално се шокира. И од сите избори. Па ја не можам уште да си ја објаснам као феномен. Излезе една од водечките нивни новинарки, нели? Оливера Трајковска. Јавно да признае дека они, која, 2013? 2011. Они биле убедени
дека победуваат. Пардон, 2013 го објаснуваше разговорот со Младенов, дека не сакал да влезе во студио, покојни Младенов, бидејќи бил шокиран од резултатите. Како може, кога секој нормален човек што шета по улиците, Пазарче, кафана, у било кое место у Македонија, да не знае како ти е гласа или како мисли. Секој ден знаевме, ја затоа имам точни прогнози. Велиноска, морам тука да ја прашам. Гледате, Турција кој болен процес поминува? Фатула Гюлен. Значи, илјадници и илјадници луѓе мора да чистат. И не може да се дочисти. Тоа е тој, како се вика, програм на ЦИА, кој сега го работи ОТЕ. ОТЕ е канцеларија формирана од УСАИД, а УСАИД е нели тело на Стејт Департмент. Пази, програмата е страотна. Ја само едно парче преведов и го ставив. Се вика калемење на сливите. Како се подготвува мрежа и како се поставува мрежа за создавање на паралелна држава во држава. Значи, ја одбираат средната линија или средното ниво на администрација. Во било која институција. Ни долно, ни горно, значи. Значи, средно надежно за да прави кариера, доволно информирано за да добива задачи и информации, да комуницира со министри, со све. И го таргетира, будејќи му ги, стимулирајќи му ги на избраното сливче, оние карактеристики за пари, за кариера, за доверба. Значи, го прави свој човек преку калемење. На симпозиуми, на расшетување, ја не знам кои све методи, како им се приближуваат, после ги носат на тренинзи и ти полека стануваш нивни човек. И те калем. Психолошки, имаш експерти за психологија и ти на повик на далечинско делуваш кој ќе тргне, ќе рече, ти сега ќе го тастеришеш министерот или ќе земеш оваа документација или ќе отидеш или ќе направиш прислушкување или ќе подвалиш вакви документи во школо, значи секаде тие се сега шокирани, создаваш, а Гулен и одглед, тие се одгледувачите, Гулен и Сорос, младина и Сорос, младите ги взимаш. Тие се лесни, ќе им ветиш дека ќе ги ќе добијат работна дозвола да отидат у Велика Британија, у ова, не знам, на шопинг, да се дружат. И многу пари. И почуваш, и многу пари. И пари што привилегии, родителите не може да им привилегии, ги дадат. И власт, не, и кариера. Не, и си нешто посебен. Ти веќе не си со овие, они си мислат, селјаци домашни, него ти си избрана елита. И они така стануваат. Во Турција многу сериозно и подолго време е работено, во Македонија 25 години и затоа изгледаме вакви, ваква генерација да не ти се верува. Со тоа ја затоа ги викам коцкасти глави. Тие више го прешле прагот на индоктринација, тие више се неупотребни. И се сега во шок 7 дена. Не може. Глете, тоа киде ко домина ефект. Он може и масовно да се самоубиваат сега. Брекзит. Не ги знаеш што ќе прават. Па Америка. Па Меркел. Колемани се. Па Меркел е следната. Че гледате, тоа значи по домино ефект. Тоа, види, тоа, тие не се усливени по програма. Тие се избрани со утврдена точка на топење. Ке те направам вазал, а ти ке владееш. И добро, која е логата на Меркел, да речеме сега, целата работа? Меркел е жива паника. Ги утера, гледаш, еден од приоритетите на мене ми се за препастувачки приоритетите на Трамп. Тоа ги шокира. Турција? Прво е инфраструктура дома да си градам, што на сите им личи као на нова фаза на изолационизам. Не е. Него енергијата, као Тито што ја градеш Југославија, ама бесплатно, овој сега ќе им даде работа масовно на... Па после Рузвелт и Нью Дил на Рузвелт, 30-те години, нема таков проект. Така. Ама ова е сосема, значи, друго. Свртување кон себе, свој ресурси. Второто му е менување на, значи, од корен, чистење од мрежите.
Тоа, значи, Сорос, сватува да. Гюлен, значи, вонка. Трето е, за да не го замараат и за да не страда американецот сега заради војните што ги отпочна и белјата што ја направи Обама со Клинтон, понуди соработка наместо војување, значи да земат воздух, малку да се зајакне, да се стабилизира домашното тло. И овај да се смири со Турција, зашто Турција им го држи Дамокловиот мач од озгоре, ги фатија 100-100 упуч со учесничко. Тоа не е шала. Посебно за земја членка на НАТО, држава со едно 3-4 најмокни служби во светот. Да. Значи, да ја издвоиш у првиот говор, тоа значи дека... Тоа значи дека арапската пролет, која ја спроведа од последните 5 години, всушност едно тотално фијаско на американската администрација. Така, и едно што не знаат, а тоа е дека оваа администрација на Израел, најрадикалната, значи, на Нетанјаху, која еве уште истура бомби, веќе бара начини за промена на политиката, наместо да се истоштува и еврејскиот народ, у перманентна војна. Со сите? Со сите, да почне да се гради свет на соработка и решавање политичко, дипломатско, економско. Чува. Затоа он, Нетанјаху, колку пати отиде во Русија? Беше пред 2 месеци, кај што рече дека се чувствува како дома, ке те вратам една значи, година... Значи, американската политика не може веќе една година наназад, ако секаш, конфликтот Обама-Нетанјаху. Значи, еден месец пред изборите во Израел лани, кога сите го прежалија Нетанјаху, прв пат во американската историја и израелската историја се случи израелски премиер да дојде во Америка и да не биде примен на официално ниво од претседателот на Америка. А нели Тентов, тебе, соговорник, ти беше и ти го кажа истото, дека се имаат замерено со Израел. Со Израел, посебно со Мосад. Така да, тоа многу е комплицирана играта, знаеш, ние сме научени така аматерски овдека. Интересен играч е Тентов? Тентов е многу паметен човек. Знае многу работи, нели? Види, математичар и дешифратор, нели? Гение. Има дешифрирано многу работи. Има. И многу знае. И многу знае. Да. Посебно многу тајни. Да. Кој јавноста сака да ги слушне. И добар човек. И еден ден ќе ги слушне јавноста. Види, ако прозбори, но дека ќе остави он записи, ќе остави. Она што ќе се дешава во светот, ќе биде, сега ние ќе го чекаме, значи првиот удар во центарот на империјата се случи, изненадувањето дојде, промените почнуваат и сега тие, многу брзо, некој мисли дека бавно ќе иде. И за ова не верува, дека во наше време на живот ќе се деси, еве се дешава. Сега ќе почнат домино ефектите секаде. Мора да иде брзо, знаете. Цела политичка класа и елита во Европа прво ќе отиде курба. Ова е едно тешко и турбулентно време, меѓутоа во исто време, ова е едно историско време. Ова е еден историски период и сите ние кои сме постари од 25 години се сеќаваме на оние историски настани кои претходеа и следеа после пропаста на комунизмот и пропаста на Советскиот сојуз. Сега се постава прашањето дали на ред се промените на самата американска територија, односно државата која ги правеше сите тие промени, почнувајќи од пропаста на Советскиот сојуз, пропаста на комунизмот, паѓањето на железната завеса, арапската пролет и што ли се уште не на територијата на целиот свет, сега ќе се соочи со драматични промени во самата себе и на својата територија. Знаете, ние учиме на лекција по економија и вели следно. Во моментот, кој колата ќе излезе од салонот, цената на колата или на автомобилот е 20% надоле. Значи, ако вие не решавате брзо одредени работи... Само оние што знаат да ги читаат промените на времето, пред време ќе транзитираат у нова фаза. А углавном све се сега на стендбај, знаеш колку вицот на учени на директиви и ова, седат на шајка и вика: леле, боли, боли, ама чекаме да ми каже команда. Ама ќе издржиме. Не, ќе издржат, чекајки, ама нема
шајката да ја извадат. Тие сите се за упензија, за повлекување, за тоа што. Такви радикални промени носат нов вредносен систем, она што го викаме парадигма. Ја гледав Меркел, значи ден по изборите. Значи едва избори. Збурети сме, не знаеме што, така избори. Ли кажа? Иако да бидам искрен, од 2008 година, и она незина, ајде да речеме, непринципијална улога пред Букурешт и на самиот самит во Букурешт, македонската јавност не е докрај информирана за улогата на Германија и притисокот не. За одредено име кое не беше спомнато. Слободно кажи го. Република Скопје во заграда Македонија. Тоа е предлогот. На Меркел, кој ги притискаше. Не, она го пренесе. А дали е незин или е оригинерно на Нимиц, во секој случај нашите представници таму. Беа шокирани. Беа шокирани и не ни кажа дека е таа улогата. И тоа жената резолутно кажала, ова има да биде името. Во Македонија. И Бранко, и Груевски не ни сообштија. Што за мир у куќа? Е, затоа се дешаваат после вакви игри во историја. Молкот, лажењето, криењето на естаблишментот, на вистината од американците, све крие, ја фалсификуваа со помош на пропагатори, на медиуми, на политичари, на секој ниво. Затоа дојде до ова. Сега Али Ахмети шо представа облоги? Замрзнате. Коцка мраз. Али Ахмети. Не знае више. Он си имаше еден газда. Измислен беше, направен беше од еден газда. Наредби примаше од еден газда. Сега треба да се шалта. Сега голема... А сега ова сосема друга игра. Не знаеш како ќе игра. Сега голема Албанија. Трамп и него... Голема Албанија. Само на поштенска марка. Може. Само на поштенска марка ќе ја гледат. Да. И те шок Еди Рама излага нашата голема пријателка за жал изгуби и така натаму. Е, сега ќе плачат. Ке биде тие најголема жртва на новата конјуктура? Еди, на Балканот. За Курбан секогаш гори, значи, како да кажам, газдата, императорот, око нема да му трепне која ќе ги искористи. Тие се за, како се вика, за кусур, за ситно ќе ги разменуват. Влада ВМРО до ИДПА. Пред еден месец таа опција беше ставена и се спомнуваше и се анализираше. По избори влада ВМРО до ИДПА они, или веќе тоа па ги овода? Алтернативното е не може до ИДПА од икс причини. Турците се замешаа своји прсти, ДПА и БЕСА во коалиција со ВМРО. Турците? Да. Единствено ограничување што го барал Ердоган, наводно од Тачи, не знам кој ми е лидер на оваа беса, да не се плеткаат више во македонските работи и да ги закашкуваат односите. Во Македонија? Во Македонија, бидејќи не се 20%, напротив, утврдени се, 7,3% се турци, а скоро 16% се албанци. Кои се сигналите? Не очекува ли нова бегалска? Не очекува ли нова бегалска криза? Да. Ама нови пат. Не очекуваше. Значи, све сега времето ја не го мерам веќе као што добро го мерам. Сигналите кои доаѓаат или до и не 300 маринци распоредени во делот на Средоземјето. Све е фино Египет, што се дава. Меѓу Етиопија. Тоа ништо не е више исто. Нашите разнавачки служби има информации за голема има. Бегалска драма и криза. Имат и Беа. Беа? Да. На лице место? Па, денови веќе дознам детали. Каде? Або на неколку места се Египет? Во Еритреја. Египет држи контрола, значи на тој потек се до 30 милиони спремни за тргање. 30 милиони? Милиони.
тоа ќе го преплавеше. Па затоа е паниката. Балканот, Европа. Балканот ништо, тие се тук, ние сме транзитно. Таму горе до горе нема, тоа е стампедо. Ама стампедо предизвикано требаше на Америка и требаше, е тоа е фингерајка, на Америка и требаше да го реприза на она што ни го направија нас у Косово. Кога стампедото дојде, колку ни беше? Некаде околу 300.000 до 400.000. 370.000, значи 17% од население ни се зголеми на потек со камери на CNN. И тој Вокер, како се викаше амбасадорот да. На ОПСЕ, срамотилаци и резилаци. Од Охрид делуваше Вокер. Значи, ние сите знаеме, наши колеги идеа велика водачи таму и гледа како ги местат, како ги тераат да пребегуваат. Најголемата фингерајка што смеа одгледале во наш живот. Имаше драматично предупредување дека можно одредени акции терористички за ослободување на овие од диво население. Да. Па дури во еден период тие беа префрлени. Втора е ова. Да. Со локатори, да, па префрлени во Охрид и така натаму. Охрид беше под обсада. Втора сега го фатија пак, нели еден? Да. Сега, вчера или завчера? Да. Два фатија. Да. Два фатија, еден од Рачиново, еден во Косово. Тоа ние знаеме, а колку не знаеме, јер нема кој да ни каже, ние овдека работиме на црно, у мрак. Нема информација, нема некој што ќе се одважи да му соопшти вистина на народ. Јас разбирам дека е многу деликатна и страшна ситуација. Ба. Ама вака не се решава. Со глава во песок. Не можеш. Нема да ти бидеш спремен народот. Ќе го доведеш под сомнеш. Гледаш, додека не дознам, американецот го игра кошај. Ние се зафркававме со нив дека се најглуп народ. Джукановиќ падна. Еве, гледаш. Што ќе биде со Гуревски, со Вучич и доле со Ципрас? Па види, они и кај народот, а и очигледно и на локалната, еве, или на регионалната сцена, играат последен пат, а ако не се присоберат и не ја искористат шансата да се сообразат со времето и промените, ќе си бидат меѓу бившите елити кои ги одувало времето, бидејќи не се соодветни, не знаат да се снајдат, да играат во нови услови. За Ефе Чадорот? Тие се... Така, у најдобра варијанта, овој Христијанинов, Груевски, ќе рече, ај да си простиме, пошто таков е, нели? Совеста да му биде чиста. А во најлоша варијанта, они сите ќе си завршат кај што им е место. Некои ќе се обидат да избегаат, да си отидат од овде без судење, ама мислам дека нема да може, бидејќи американците не даваат визи, поготово не овие вакфиве, сега овој сака да очисти територијата од лажњаци и опасни типови, ќе прима. Значи, ќе си бараат негде чаре, ако имаат кого да подкупуваат, ама сегде ќе биде многу чупаво. Никој вакви, поготово овие се истопорија. Тие што се истопорија, сега ќе ја платјат и цената. Можете да предпоставите или можеме да предпоставим почитувани гледачи, што ќе се случеше ако наместо Доналд Трамп, госпоѓата Хилари Клинтон победеше на изборите во Америка пред 4 дена. Дали тошка бевме чекор поблиску или чекор подалеку од нова трета светска војна? Бидејќи изминатите 2 или 3 месеци безмалку сите мокни светски медиуми, сите мокни светски или големи светски аналитичари го поставува прашањето дали светот е на работ на амбисот на нова голема светска војна. И може би изборите во Америка го спречат тој процес. Времето ќе покаже дали американците направиат добар избор и дали тоа што го направи американците го направи или ќе го направи светот многу помирно и многу подобро место за живење. Ја мислам дека ќе имаме поише среќа отколку памет. До сега имавме. И така некако ќе се искобелиме што вела црбиве, инаку
Ако останавме да веруваме и да се кладиме на паметта, тешко ќе ни се дешеше. Ја искрено да ти кажам, цела верба ја ставив во народот. То има пройдено и сито, и решето, и суво, и сурово, и изгорел 1000 пати, и не верува, пошто никогаш немал своја власт, не верува ни во политичари, ни во институции. Медиуми ги множи со нула, не излегол, значи не е учитен у систем. Што ќе се случи во медиумите сега? Лел, а ние не, лел, сега ќе виш на ново ќе преме. Нема новинарство во Македонија. Тоа ќе биде лака, кула од карти која се... Ја го чекав тоа, бидејќи тоа ни го предвиде Чомски на тоа конгресот у Сеул. Не, Чомски, уште еднаш попрецизно, да не испадне Чомовски. Чомски. Не, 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 не. Да, значи Чомски. Чомовски. Значи ова кула од карти ќе оди. Чомски со врвот на планетарната интелигенција во Сеул има конференција специјално за новинарите као пета колона или како ја вика ударна единица на американските маринци. Сорос што ќе прави? Сорос последната изјава му беше како да е Катица Јанева. Не можеше да склопи реченица за да каже дека Трамп победува. Новинарката се обидуваше да го извади, не можеше човекот као можден удар да имаш. Па добро, ово е посилно од можден удар. Он знае што го чека. Царството му паѓа. Секој според заслуги и според мина труд. Сега го фатија на кражба, на штимање на електронските тие апарати за гласање во 16 држави. Да, тоа се уште не е отворено. Не, не, откриено, го отворија све документи. Тоа не е процесуирано. Тоа сега и он веднаш, не, случајно ли ги извади сега? Луѓе од Америка велат, Трамп повеќе сака да ја фати жива, хилерот колку леп да јади. А втор му е таргет Сорос. Не сега за него нема... Не е лош изборот. Сорос вишен издруженија, какви у Стејт департмент, преку УСАИД, преку... Заврши тоа. Нема сега. Финито. Да, цуцла, што си прима, сега заврши. На диета? Сега треба да си бараат алтернатива, не знам кај ќе ја најдат. Кој ќе им ги дава? Тие се црни пари. Е, од продажби на дроги, од вакви за тајни операции, сега која ќе секнат, од каде ќе најдат, кој ќе им дава? Затоа, ја ти викам, сега масовно да си идат свекички, да си палат тие, ние куртуливме вака, прв пат, не со наша помош. Издржа само народот и се деси настанот. И некој го тоа беше. Сега, дали ќе беше готово, колку отпор, мислам дека, кој да е нападјачот? Ако си решил толку земји да ги нападнеш одеднаш, ќе има жртви, ама ќе има и одбрана, само одбрана. Не може, никој не легнува да умре. Они така планира преку ноќ и Турција да ја се стравна со земја, па видоа каков одговор добие. Така да не е тоа толку едноставно, ама арогантцијата ги тера овие да пробуваат и све почесто и подрско и побезобразно и поагресивно и го добија одговорот прво дома. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија, почитувани гледачи. Останете со нас, погледнете ги рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Колку е потребно за среќа? Колку треба за да ти игра срцето? И очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш. Еве ме, уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравјето е среќа. И среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравјето пред се. Врвот на светската медицина и во Македонија, патентиран во САД, студиски потврден на Penn State Универзитетот во Харвард, произведен во Германија. CH од Гелита, Германија, за здрави коски, тетиви, лигаменти и менискус. Не секој алфа е и CH. Барајте го оригиналот CH. Барајте стриктно од Гелита.
не секоја алфа е и цеха. Избегнувајте фалсификати. Барајте оригиналната цеха. Ова беше емисијата во Центар. Јас сум Васко Ефтов, почитувани гледачи. Ве вечера можевте да погледнете телевизиското интервју со госпоѓата Мирка Велиновска. Ние се гледаме идната недела во истото ова време. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.